До овој момент немаме информација за исходот од целодневната рунда преговори на релација Белград-Приштина овде во комплексот Билјана во Охрид. Според информациите кои што сега ги имаме, а тоа е дека во тек е трилатералната средба помеѓу претседателот на Србија Александар Вучич, косовскиот премиер Албин Курти со представниците на Европската унија Борел и Лајчак. На оваа трилатерална средба и претходеа одвоени билатерални средби на Вучич и на Курти со Борел и со Лајчак. Според агендата најавено е по завршување на средбите и на состаноците пред медиумите да се обрати европскиот представник Борел и да ги соопшти резултатите, односно исходот од преговорите од диалогот помеѓу Белград и Приштина, но не се предвидени новинарски прашања. Инаку утринава Борел на својот твитер напиша дека очите на Европската унија и на Западен Балкан се насочени кон Охрид по интензивната шатл дипломатија меѓу Белград и Приштина со претседателот на Србија и Албин Курти ќе разговараме за имплементацијата на анексот составен дел од договорот на патот кон нормализација на односите. Ова го напиша Жозеп Борел на својот твитер. Специјалниот пратеник на САД за Западен Балкан пак Габриел Ескобар во интервју за Радио Слободна Европа изјави дека средбата во Охрид на двајцата лидери Вучич и Курти е историска шанса не само за двете земји, туку и за целиот регион. Ескобар рече: не сме фокусирани на подпишување, туку на финализирање на договорот. Како што реков, се уште трае трилатералната средба, а подоцна ќе треба да го видиме и исходот од целодневната рунда на преговори кои што се одржуваат овде во Охрид. Од утринава, откако пристигна косовската и српската делегација, претседателот на Србија Александар Вучич остана воздржан и не даде изјава за медиумите, додека косовскиот премиер Албин Курти изрази позитивни очекувања и оптимизам од денешниот диалог во Охрид и рече: дојдов овде за договор, а не само за разговори. Предлагам да ја слушнеме изјавата на Курти. Оптимист сум, внимателен сум и ќе дадам се од себе за Косово, уставноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, јавниот и народниот интерес за сите граѓани. Тука сум за принципиелен, отворен, сериозен диалог кој треба да резултира со договор. Не дојдов на разговори, туку за разговори за договор. Најавено е обраќање и на српскиот претседател Александар Вучич, но не се знае кога тоа ќе се случи. Најавено е дека ќе биде по завршувањето на средбата со ЕУ представниците. Инаку утринава гостите ги пречекаа домакините, премиерот Димитар Ковачевски и претседателот Стево Пендаровски. Премиерот Димитар Ковачевски одржа билатерални средби со претседателот на Србија Вучич и косовскиот премиер Курти, додека Пендаровски оствари кратка средба со нив, но и двајцата рекоа дека позитивен исход би значил и позитивни резултати за целиот регион. Премиерот Ковачевски потоа на пресконференција пред медиумите рече: сакаме во ЕУ заедно со нашите соседи. Предлагам овде да ги слушнеме изјавите на претседателот Пендаровски и на премиерот Ковачевски. Ние во меѓународната политика ова се нарекува good offices. Ние сме домаќини на услуга на нашите пријатели и од Приштина и од Белград. И се разбира, очекуваме напредок, позитивни вести, бидејќи ако има позитивна вест на крајот на овој разговор, денеска на оваа сесија во Охрид, тоа ќе биде добро за целиот регион, не само за оние страни кои се инволвирани. Меѓутоа не можам да дам никаква проценка, бидејќи не сме дел од преговорите, само домаќини сме. Сакав лично да им укажам на важноста која како земја сосед на Србија и на Косово ја посветуваме на овој состанок и да им посакам успех во диалогот, бидејќи цврсто верувам дека е неопходен и единствен пат до решение во демократскиот свет во 21. век. Диалогот е единствената алатка за консолидација на регионот и за европската интеграција на двете земји. Отворен диалог со кој се решаваат отворените прашања од различни аспекти е од огромна важност и за регионалната стабилност, одржувањето на мирот и патот кој води кон просперитет на иднина, не само за Србија и Косово, туку и за целиот регион. Предлогот на Европската унија да ги нормализира односите на Србија и Косово и да придонесе кон севкупна стабилност. Лично ги охрабрувам страните да бидат конструктивни и да имаат продуктивен ден. Тука да сакам да изразам и благодарност до Соединетите Американски држави за нивната континуирана поддршка на диалогот меѓу Белград и Приштина.
Сакам да потенцирам дека Република Северна Македонија не случајно е избрана како земја домаќин на овој диалог. Северна Македонија денес е препознаена како почитуван партнер на меѓународната заедница и фактор на стабилност во регионот. Договорите кои ги подпишавме, Охридскиот, Преспанскиот, како и договорот за добрососедство, се потврда за нашиот европски дух, за затворање на прашање со кои го трасираме патот на иден развој на земјата. Андријана, речиси 7 часа траат средбите и преговорите и диалогот меѓу Вучич и Курти. Огромен е медиумскиот интерес за оваа средба. Кажи ми, какви се очекувањата на колегите од регионот, меѓутоа и од странските медиуми? Така, Душица, голем е бројот на новинарски екипи од нашата држава, Косово, Србија и Албанија, кои што се денеска присутни овде на настанот. Голем е интересот за проследување на оваа средба во Охрид. Токму така, ние разговаравме со дел од колегите од Србија и Косово. Тие тука некаде им се доближени ставовите. Сметаат дека денеска нема да се случат некои големи поместувања помеѓу двете држави, но и да се потпише некаков договор. Велат дека е многу важна имплементацијата на истиот и скептични се во однос на таа имплементација, бидејќи велат досега на Балканот се потпишале многу договори, но до ден денеска истите не се имплементирале. Во продолжение предлагам да го погледнеме прилогот на колегата Благојчо Костадиновски токму на оваа тема на безбедносната политика, стратегија во Охрид, која што навистина е на многу високо ниво и секако мислењата на колегите новинари од очекувањата на колегите новинари од Србија и Косово за денешниот исход. Охрид е центар на случувањата во регионот викендов поради средбата меѓу Александар Вучич и Албин Курти. Градот врие од полиција, дипломати, политичари, но и медиумски работници. Секако најзаинтересирани од исходот се новинарите од Србија и Косово, но не помалку и нивните колеги од Македонија и странските дописници, поради присуството на буквално европскиот врв, но и високи представници од Соединетите Американски држави. Средбата на српскиот претседател и косовскиот премиер предизвика невиден интерес и кај медиумите од регионот и светот. За настанот се акредитирале над 230 медиумски работници. Какви се очекувањата од средбата Вучич-Курти во рамките на диалогот Белград-Приштина под покровителство на ЕУ, Телевизија 24 интервјуираше новинари од двете држави кои се најзасегнати. Не треба имати превелики очекивања. Искрено да ви кажам, не треба да имаме преголеми очекувања затоа што постои некоја процедура која треба да се стави на хартија и да се договори како ќе се имплементира и врз база на што. Ние имаме бриселски договор според кој имаме non-paper, односно усмено да може да се разговара, и имаме уште два документа кои претседателот Вучич и премиерот Курти ги предадоа на Европската Унија да се постави на свое место. За Србија Косово е држава која не е признаена, а за Европската Унија и САД, кои ги водат преговорите, е признаена држава. Има две можности за оваа реалност. Едната е од Европската Унија која вели дека имаме договор и работиме на негова имплементација, и друга се политичарите кои велат дека немаше договор. Председателската вила Билјана, каде што се средбите се чува и од воздух, и од копно, и од вода, а градот е буквално под полициска опсада. Се чува со сите механизми за физичко и сообраќајно обезбедување на сообраќајниците и другите објекти, магистрални, регионални и локални патишта, како и заштитениот појас на патиштата, заедно со улиците во населените места и паркиралиштата. Но не сите го поддржуваат диалогот во Охрид. На социјалните мрежи група албански државјани повикуваа на протест против, како што велат, против договорот наметнат од Европа за здружување на српските општини на територијата на Република Косово со двојни стандарди. Од секторот за внатрешни работи Охрид за TV24 велат дека се одвива според предвидениот безбедносен план и нема некое нарушување на јавниот ред и мир. Протести против француско-германскиот договор имаше и во Белград. Инаку, денешната средба е продолжение на дискусијата од 27 февруари во Брисел, на која беше договорен текстот на првичниот план за нормализација на односите меѓу двете страни. Официјален Брисел очекува на оваа средба да се усогласат ставовите за имплементацијскиот анекс на договорот, што се смета за составен дел на документот. Ова се засега информациите кои што ги имаме во ова вклучување. Остануваме овде да ја проследиме пресконференцијата на Борел и да го видиме исходот
исходот од денешната рунда на преговори овде во Охрид.